Со оглед на тоа дека прво секој избран и именуван функционер кој што вршел функција треба да биде отчетен и секако дека работењето треба да биде на увид на сите институции. Тоа е прво. А второ, во однос на информациите кои што беа пласирани во јавноста, тие се информациите со кои што и јас единствено располагам, бидејќи не сум бил контактиран од други, од институциите. Се надевам дека институциите целиот тој процес ќе го водат на непристрасен и на професионален начин, така како што треба. Она што можам да кажам е дека во текот на моето работење и како претседател на владата, и како заменик министер за финансии, сум се водел секогаш од законите, секогаш сум работел согласно со процедурите и немам на ниту еден начин учествувано во работењето на било кое јавно претпријатие или акционерско друштво во државна собственост. Сепак вие сте претседател на владата, дали ви е страв од можна кривична одговорност, бидејќи во вашиот мандат беа овие договори кои што сега се дел од кривична постапка? Јас ви кажав дека целото работење е достапно на институциите, сепак седниците на влада се колективни тела каде што се носат одлуки и тие се носат согласно законите на Република Северна Македонија. И уште еднаш го повторувам дека на ниту еден начин немам учествувано како претседател на влада во работењето на јавните претпријатија или акционерските друштва во државна собственост. А како тоа Груби е осомничен, неговиот шеф не е? Ви благодарам. Како тоа Груби е осомничен, неговиот шеф не е?